Овој годишен извештај го разгледуваме на крајот на денешната сесија од оваа пленарна седница, кога трпението, концентрацијата на пратениците се при крај. Меѓутоа, Регулаторната комисија за енергетика е независно регулаторно тело кое што има за задача да го регулира и контролира начинот на вршење на енергетските дејности и членовите и председателот на Регулаторната комисија за енергетика ги бира собранието на предлог на владата, тие имаат својот мандат и во законот е изричито запишано во кои услови престанува мандатот на членовите на Регулаторната комисија за енергетика, единствено за претходниот председател на Регулаторната комисија за енергетика, по чиешто менување сегашниот председател презема функцијата председател на Регулаторна комисија за енергетика, се направи исклучок да со закон биде прекинат мандатот на претходниот председател на Регулаторна комисија за енергетика. Тоа беше удар врз независноста на ова регулаторно тело и со силата на парламентарното мнозинство тој закон и тој член беше изгласан во ова собрание. Меѓутоа, тоа е зад нас. В периодот што е предмет на разгледување, односно годината 2018 година, беше одбележан со транспонирањето на третиот енергетски пакет од регулативата на Европската комисија, односно правилата на Европската енергетска заедница, односно целосна либерализација на пазарот на електрична енергија, почнувајќи од 1.1.2019 и функционалното раздвојување помеѓу операторите за производство, пренос и дистрибуција на електрична енергија. Тука битно е да се забележи дека станува збор само за формално раздвојување, во кое што преносот МЕПСО е под капа на Министерство за транспорт и врски, производителот ЕЛЕМ под капа на владата, а под капа на Министерство за економија, МЕР и ГАМА. Затоа што нелогично е да очекуваме дека МЕПСО ќе биде само по тоа што е под капа на Министерство за транспорт и врски ќе биде независно од владата, кога знаеме дека министерот за транспорт и врски за својата работа одговара пред владата и кои се тие одлуки кои што ќе ги носи министерот за транспорт и врски кои што се во врска со МЕПСО, а нема да бидат поминати на влада. Значи имаме формално, а во суштина немаме фактичко реално раздвојување помеѓу производство, пренос и дистрибуција. Би сакал во ова моје обраќање во врска со овој годишен извештај да се задржам на делот на пазарот на нафта и нафтени деривати, нешто со што зборевме со председателот на Регулаторна комисија на работно тело, зашто за некои моменти беше прифатена мојата забелешка или сознание. Имено Регулаторна комисија за енергетика е должна да го мониторира пазарот на електрична енергија, природен газ, нафта и нафтени деривати и пазарот на топлинска енергија и да обезбеди функционирање, ефикасност и конкурентност на овие пазари, како и откривање на неправилностите и нарушување на конкуренцијата и нелојалната конкуренција. Токму тука ми е моето укажување дека Регулаторната комисија за енергетика, иако председателот на регулаторна на работно тело кажуваше дека немат ингеренции во делот на малопродажбата на нафтени деривати, со закон е утврдено да се откријат и да се сузбијат сите неправилности и нарушување на конкуренцијата и нарушување на пазарот од страна на Регулаторна комисија за енергетика. Што сакам да кажам? Ако погледнеме годишниот извештај, ќе видиме дека во годината 2018 се потрошени околу 45.000 тони екстра лесно гориво, кое што екстра лесно гориво има 9 денари помала акциза од дизел горивото. Ако на тоа го додадеме и ДДВ-то, имаме значи 11 денари поевтино екстра лесно гориво од дизел горивото.
реалната потрошувачка на сите познавачи на состојбите во нафтениот бизнис е 5000 тони годишно екстра лесно гориво. Во Македонија се овезува и потрошува 9 пати повеќе, 45.000 тони, кое што гориво не завршува таму каде што му е намената, за загревање и за индустрија, за тоа што е скапо, туку завршува во транспорт. Ако ги помножиме тие 40.000 тони со 9 денари акциза дополнително и ДДВ-то, ќе дојдеме до заклучок дека имаме 7 милиони евра одлив од буџетската каса и создавање нелојална конкуренција и нарушување на пазарот преку оваа сива економија што се случува, преку овој увоз на екстра лесно гориво за транспортни цели како замена за дизел горивото. Јасно е кој го може тоа кога е во прашање оваа владеачка гарнитура и не можете вие да се тргнете од одговорноста за тоа, затоа што сигнал за вас е увозот на 4000 тони од страна на увозна фирма на екстра лесно гориво во јуни месец на крај на грејна сезона. Тоа треба да ви биде дополнителен сигнал, да реагирате, да ги искористите институциите преку кои во соработка со кои треба да го мониторирате пазарот на нафта и нафтени деривати, царината, управата за јавни приходи, техничката инспекција и Министерството за економија. Како резултат на тоа ни се случува, колеги пратеници, 50 пати поголемо загадување на околината имаме со користењето на оваа екстра лесно гориво. Од устата не го извадивте чистиот воздух на локалните избори. Многу од вашите градоначалници, особено во Скопје и во скопскиве општини, победија на крилјата на чистиот воздух, за да денес имавме приказни за субвенционирање на инвертор клими, за електрични тротинети, кои што нели ги привртува во километражата градоначалникот на Скопје, а во реалноста, да не зборам за оној законот за жолти, зелени, црвени налепници за автомобилите, а во реалноста имаме 9 пати поголема потрошувачка на екстра лесно гориво, кое што загадува 50 пати повеќе од дизел горивото. И во реалноста имаме користење на нафтен кокс во индустријата и во капацитети индустријски во сред град Скопје, а ние му продаваме, парламентарното мнозинство и оваа влада му продава на народот некаква си борба против аерозагадувањето со инвертор клими и со замена на шпоретите со инвертор клими или па со, не знам, електрични тротинети. Реалноста е дека големите индустријски капацитети користат нафтен кокс со 0 денари акциза, со закон донесен од оваа парламентарно мнозинство, кое што нафтен кокс загадува 100 пати повеќе отколку користењето на природен газ како индустријско гориво и гориво за загревање, и реалноста е дека се троши 9 пати повеќе екстра лесно гориво од реалните потреби, кој што загадува 50 пати повеќе од дизел горивото. Таа е реалноста во Република Македонија, а сето друго што се пласира кај граѓаните е само популистички мерки за купување